За кое се надеваме дека ви дојде добро за вашето расположение и релаксација, продолжуваме со нашите содржини. Овој пат одиме со малку повеќе едукација, но не само едукација, туку и забава. Просветно дело е познат и реномиран издавач на оваа земја, меѓутоа и тука, во нашите граници и надвор од неа, и вклучува ризница од многобројни изданија за деца, ученици, а секако и за возрастни. Знаеме во какво време живееме и што ние на прво место, сите сме со телефонот в рака, меѓутоа книгите и ваквите изданија секогаш треба да си ги имаат своето место на нашите полици, во нашето секојдневие, кај децата во рамки на нивната едукација и образование, така што јас се надевам дека во текот на нашиот разговор ќе имате можност да дознаете малку повеќе каква е таа улога всушност да се биде во тек и со овие трендови, а со самото тоа да се привлече вниманието на читателот, а особено кога станува збор за децата, бидејќи нив не можеме да ги излажеме. Да, треба од најмали нозе да се стекне навиката книгите да бидат покрај нели кучињата кои што премалку ги имавме, најдобриот пријател на детето, и верувам дека со најновите трендови изданија на просветно дело ќе го збогатите секојдневието на вашите најмили. За сето ново што го има во просветно дело ќе разговараме денес во студиото со Татјана Димовска Атанасова, PR менаџер во просветно дело. Добар ден и добро дојдовте. Добар ден и поздрав до вашите гледачи. Денеска ги имаме најдобрите пријатели на човекот. Пред вас беа кучињата, а сега се книгите. Токму така, да. Книгите се сепак најдобар пријател затоа што наследат ни целиот живот и не мора да повторуваме кои се бенефити ги имаат и децата и возрастните читањето книги. Се спроведувате кај на сонија анкети, да кажеме истражување околу интересот на луѓето за книгите, какви се оние изданија кои што ги привлекуваат нивното внимание. Денеска, како што напоменав, малку повеќе ќе се задржиме на изданијата посветени на најмладите, на децата. Честопати во нашава емисија се отвараат тие теми за задржувањето на интересот на децата, што всушност треба да им нудиме за да се изградат во вистински личности. Тешко е, покрај мелисите медиуми и телефоните, да се даде на детето книга в рака, меѓутоа не е ни невозможно. За тоа да им биде интересно, треба да биде нешто актуелно и нешто што го гледаат на секаде, па еве, да биде во ваква форма. Да. Денешните генерации деца се во преднос во однос на нивните родители, баби и дедовци, затоа што на вистина имаат огромен избор на изданија. Без разлика дали станува за едукативни изданија, изданија кои што ќе ги надополнуваат нивните знања или пак им служат за забава, за развој на нивната интелигенција, моторика, за нели унапредување на вештините на читање, решавање на разни математички операции, дали литература која што ќе им биде прирачник, ќе им помогне полесно да ги совладаат нели материјалите домашните што ги имаат од училиште. Изборот е огромен и за среќа просветно дело во овие 70 години традиција и со високиот меѓународен рейтинг кој што го поседува, успеа да ги донесе најголемите детски лиценции во Македонија. Значи, на нашите деца им овозможуваме да бидат во чекор со нивните врсници во светот. Значи, воопшто не заостануваме ниту во трендовите кога станува збор за овие малку комерцијални ликови, меѓутоа никога станува збор за трендовите во печатарската технологија, се што е тродимензионално, звучно, се што е модерно, актуелно, просветно дело го носи за македонските читатели. Во тој контекст и овие лиценцирани изданија, веќе 7 години носиме се што е ново и актуелно кога станува збор за лиценцираните изданија. Започнавме со Штрумфовите, преку Принцезите, Дизни, Вини Пу, потоа ги донесовме изданијата на Ворнер Брос, Скубиду, Том и Джери, па се до предпоследната лиценца Мија и јас, која што нели беше пропратена со соодветна анимирана ТВ серија. И секогаш таа комбинација од ликови што децата го знаат, го гледаат, кој што нели го има на каналите за цртани и анимирани филмови, со печатено издание, нормално дека прво ќе им го привлече вниманието, ние држиме чекор со она што е актуелно, па така и со овие ликови од лиценцата Николодеон, Дора, Нинджо Желките, Сунгерот Боб и Кученцата во патрола, кои што се абсолютен хит кај децата, особено што сега Дора ја имаме и како поголема, нели, во авантури со Диего и незиниот пријател Чизма, така што осовременати се сите ликови во тој контекст, и Нинджо Желките ги имаме во 3D варијанта, а вистинско освежување за оние кои што ги сакаат милени чињата се Кученцата во патрола. За секој вкус и за секој детенце да има по нешто што ќе му биде интересно. Пред се, нешто што ќе го задржи вниманието, како што рековте, начинот на изработката, тродимензионално, со многу бои, многу содржини, секако дека го задржуваат вниманието на најмладата читателска публика која што имате вие во просветно дело. Тие анкети секако покажуваат многу. Што најмногу од овие ликови се чита кај дечињата?
Има ли нешто што се одвојува како посебно? Да, најмаличките обично се фаќаат за овие изданија кои што се со нивните омилени ликови и ние го користиме тој комерцијален момент да ги потикнеме од најмали, значи да создаваат навика за читање. Едноставно тие се привлечени од ликот кој што е на насловната страница, го знаат, ги следат цртаните, а потоа во овие печатени изданија имаат можност да се придружат во нивните авантури, заедно да истражуваат, да откриваат, да учат нови работи. Ова не се само изданија кои што се претежно боенки, туку чуваат и разни едукативни нели активности, па така има застапено голем број на игри, мозгалки, решавалки. Децата истражуваат во заедно со овие јунаци, ги совладуваат например математичките вештини, па така тие можат заедно да бројат со Дора, да ги учат бројките, да ги учат буквите, да учат англиската азбука, основните англиски зборови, па и по сложените математички операции како што се собирање, одземање, множење и делење. Значи навистина станува збор за исклучително добро концепирани изданија кои што се со живописни бои го привлекуваат вниманието на најмалите, им помагаат во осознавањето на себе си, на својата околина, но и во развивањето на моториката, интелигенцијата. Да, прекрасно е проширување на нивните знаења. Изданијата на просветно дело е навистина убаво да се биде дете. Ќе ги отвориме телефонските линии затоа што просветно дело ќе ни подарат три книги за најмалите, односно на првите тројца читатели кои што ќе се јават во рамки на разговорот со Татјана, ќе можат да ги израдуваат своите најмили со едно издание од овие книги кои што вие ги донесовте овде кај нас во студиото. Токму така. Споменавте како сето тоа е спакувано, веројатно е навистина многу важно какви се илустрациите, како изгледаат самите насловни страници, колку можеби вие сте биле сведок или вашите колеги, како кога едно детенце, ајде да ги споменеме они од предучилишна возраст, затоа што се навистина интересни, тоа што прво ќе го задржи нивното внимание, тоа и сакаат да го имаат. Како тогаш изгледа изборот? Дали е, предпоставувам, најчесто присуден самиот лик или не мора да значи, можеби понекогаш самите бои, одредена илустрација која што ќе видат, сепак нели говориме за мали дечиња, дел од нив можеби не знаат толку добро да читаат, меѓутоа знаат да бојат. Како паѓа самиот избор? Да. Какви се нивните реакции? Значи, ние со оглед на тоа што имаме посебна програма за рано учење и развој, сме во постојана комуникација со нашите најмали читатели, со нивните родители, имаме огромна книжарска мрежа, значи го имаме искуството од читателите. Знаеме дека за да се привлече вниманието на најмалите, пресуден е ликот. Значи, во светот постојат одредени трендови кога станува збор за илустративниот дел, меѓутоа и битно е илустрациите да се големи, да не се пренатрупани, значи детето да не биде оптоварано со непотребни детали, да може да ги забележи оние детали кои што се во функција на илустрацијата и нормално илустрациите да се со колоритни живописни бои, тоа е она што првично ги привлекува. И оно што секако е многу битно, доколку станува збор за книга со активност или сликовница, да не биде преоптоварано со текст. Значи минимум текст, кој што ќе биде еден вид водич на децата низ активностите, бидејќи на таа возраст, дури кога родител или баба и дедо им чита на децата, тешко се задржува нивното внимание подолго, затоа мора се да биде концизно, кусо, срочено како што треба и нормално, кога станува збор за јазикот, треба да биде на ниво децата да го разберат она што го читаат. Не секогаш комерцијалните ликови се присутни за избор на најмалите. Ние имаме издание од типот на Малиот доктор, Човековото тело, Пиратите, Принцезите, Малиот полицаец. Значи, тоа се звучни сликовници кои што се со разни делови, топломери, разни звучни пенкала, со кои што децата нели откриваат, истражуваат, го запознаваат своето тело. Значи, најбитно е да донесат нешто што е квалитетно, нешто што е ново и што тие не го виделе. И оно што е тренд во тој контекст е да се направи спој на модерните технологии, тач технологиите, бидејќи децата од најмали се упатени на таблети и на модерни телефони. И нели некој тоа фино го смислил и го вклопил за да ги привлече овие нови генерации на читатели. Да. Во секој случај книгата треба да биде на прво место. Ова е навистина одличен начин да ја стекнат љубовта кон овие изданија на вашите книги, па понатаму во текот на животот секако да бидат редовни читатели на сите останати изданија на Просветно дело. Да. Ние веќе го имаме и првиот гледач за денешната Македонија денес и пред се првиот добитник на едно издание од овие. Добар ден. Пред се да ве поздравам и да ви честитам на емисијава. Толку денови вртамам, денес ке ме среќа. 1. март, на мојот двогодишен внук, роден ден. Многу ви благодариме за ваквата емисија, освежувачка со секакви теми што факете. Значи, надвор од сето она што нам пружуваат овие месеци наназад,
Многу, многу, многу сте добри. Продолжете си така само, а за просветно дело немам зборови. Ние сме стални таму купувачи на просветно дело. Отив внуката па е 6 години и така да еве се скористив прилика и така добив нешто. Или за 6 или за 2 години да добијам. Ете, тама ни за роденденот на вашиот внук ви благодариме само за убавите зборови. Само да ве подсетиме да не се исклучувате веднаш да ги оставите вашите податоци во режијата, за да можете потоа соодветно да си го подигнете подарокот и ви благодариме во секој случај за убавите зборови. Профетно делалијат кај вас? Тука кај нас во телевизија 24. Благодарам многу, поздрав. Ви благодариме и вам. Ке го вклучиме и вториот гледач кој што не чека на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете, кој ни се ово? Цветанка од Рачево. Цветанка, дали вие читате редовно издание од Просветно дело или пак вашите најмили? Читам јас, од времето. Просветно дело не е од сега. Не, 70 години се грижи за нашето богатство. Знам, знам. И моите деца ги израснав тамо, сега внучињата. Така да, многу поздрав. Емисијата ви е прекрасна. Немам што да кажам. Стално ве следам. Посебно 24. Ви благодариме, само уште да ни кажете дали би избрале нешто за одредена возраст, бидејќи просветно дело денеска подарува. Имаме детски изданија, така што дали може би ќе се одлучите вие за нешто? Па може, може од детските, имам внучиња, да. Добро. Може, било што, не е проблем. Во ред, ви благодариме за вашето јавување и поздрав. Пријатно. Ни остана уште една книга која што ќе подариме, секако ќе го очекуваме и следниот гледач кој што ќе добие интересот, секако е голем, како што рече и гледачката, просветно дело не е од вчера. На вистина, долги години постоење, долги години постојано да се биде во чекор со новитетите, колку е тоа лесно? Па не е воопшто едноставно. Навистина треба да се следи се што е актуелно во светот, да се биде присутен на сите тие меѓународни саеми, каде што нели се промовираат нови лиценци, нови изданија, нови технологии на печатење, ги следиме сите трендови. Екипирани сме максимално, имаме огромно искуство, но пред се е благодарение на тоа што имаме долга традиција, котираме високо нели на меѓународниот пазар кога станува збор нели за откупувањето лиценци и кога веќе ќе почнете да го работите тоа, стекнуваат одреден рейтинг и потоа е секако е полесно. Меѓутоа воопшто не е едноставно да се одработат толку многу изданија бидејќи една лиценца нели предвидува голем број на изданија кои што треба да се подготват, да се адаптира, да се испечатат, но потоа и соодветно да се рекламираат. Навистина станува збор за комплексен процес на кој што му предходи период на долго истражување, бидејќи никогаш не можете да бидете сигурни дека тоа што ќе го донесете ќе помине како што треба. Значи, но нашето искуство и она што го работиме со годините некако ни овозможува да предвидиме што на нашата читателска публика би се допаднало, што би било хит, што би го привлекло вниманието и на немалите, но и на нели возрастните, бидејќи просветно дело, освен што се занимава со издавање на детска литература, има богата едиција и на бестселери. За заокружување на разговорот, бидејќи сме при самиот крај на времето, сакам да ве прашам за оно што ќе биде ново кај вас, новите лиценции, се тоа што го подготвувате, за оној може би навистина најубав момент и за читателите и за издавачите, а тоа се саимите на книгата, така што вие веројатно до тогаш ќе имате и новитети. Толку така, забрзано работиме кога станува збор за сајмот на книга, бидејќи нели периодот е кус до почетокот на сајмот на книга. Стартувавме со две нови лиценци, тоа е Калимера, познат цртан филм за оние генерации нели на родители, предпоставувам веќе на децата, сигурно се сеќаваат на она пиленце кој постојано се жали дека ништо не е фер, да, и дека нема правда. Сега Калимера се враќа во многу помодерна 3D верзија, во анимиран цртан филм кој што во моментов се емитува и овде кај нас. Ние откупивме лиценцата за печатен изданија со овој лик. Следни се Angry Birds, кои што представуваат абсолютен хит кога станува збор за овој тип на нели лиценцирани изданија. И подготвуваме нешто за поголемите од лабораторијата на издавачите кои што ги издадоа планетарно популярните Винкс. Ни доаѓа Кралската академија. Тоа се всушност внуки и внуци на познатите принцови и принцези,
кои што се дел од класичната литература, на вистина интересна лиценца, а тоа се кралски потомци кои што се запишуваат на оваа кралска академија и развиваат различни магиски и волшебни моки. Она што исто така ни јадот кога станува збор за возрастните, се новиот роман на Исидора Белица «Мирисите на небото», новиот роман на Ведрана Рудар «Маж во грлото» и серија од наслови од регионалниот гуру за хроно исхрана Ана Чубала, тоа е «Хронокуина», «Хроностарт» и «Хронопециво». Така, одлично, во секој случај за сите ќе има нешто. Да. Со нетрпение го очекуваме најновиот сајм на книгата. Вистинско уживање за читателите и љубителите на книгите. Пред самиот крај сме, но дали имаме можеби гледачна линија, затоа што ни остана уште една книга која треба да ја подариме? Дали имаме некого на линија? Да. Добар ден во програма. Добар ден. Дали се дали слушаме? Се слушаме, ако може малце потивко од режија? Повелете во да. Програма сте. Добар ден. Ние ве слушаме, вие сте во програма и ќе добиете да. Веројатно една од овие убави книги. Представете ни се и еве, може да го слушаме и вашиот коментар. Уште една баба на телефон која што има 5 годишен внук, кој што живее во странство и од кај од просветно дело баба стално му купува книги за да може да си го негува јазикот. Така што добро би било нешто што се... Со неговите љубимци, ако имаат, не знам, од Мики Маус до Спайдермен, да. Или нешто друго што одговара на неговата возраст. Ви благодариме. За вклучувањето, поздрав до вас и оставете ги своите податоци во режија за да може да ви сконтактираме и да го подигнете својот подарок. Значи, дека просветно дело се чита и надвор од Македонија, да. Бабите што е се задолжително податок. Ангажирани веројатно да ги испраќаат најновите изданија. Токму така. Да, тоа го покажува и нашето искуство. Имам исклучителен интерес од нашите иселеници. Тие сакаат литература на македонски јазик затоа што ги учат и нивните деца. А јазикот најлесно се учи преку читањето книги. И така и се зачува. А може таму да се најдат книгите некаде надвор од Македонија или сега сега за сега значи сме во процес на изработка на сајт за електронска продажба, така што овие изданија ќе бидат наскоро достапни на нашите селеници. Татјана, ние ви благодариме што бевте наш гостин за и малку и поблиску и до нашите гледачи да бидат овие изданија и секако се оно што ќе биде ново, ние ќе бидеме тука да го следиме и да им го презентираме на гледачите на Македонија денес. Ви благодарам за можноста да гостам во вашата телевизија. Ке се видиме повторно секако за нови изданија, да ја продолжиме навиката на читање книги, кај најмалите секако тие да ја стекнат, а ние да уживаме во секое слободно време во некое ново издание од просветно дело. Овде ќе направиме кратка музичка пауза пред да продолжиме со следната тема, а ќе зборуваме за вечерите на женските права во пресрет на меѓународниот ден на жената 8 март. Останете со нас.